и без масичка и со испразнета платежна картичка. Продажбата на мебел преку интернет за малку ќе ја чинела Скопјанка цело богатство откако малку недостигало да стане жртва на онлайн измама. Откако Скопјанката објавила оглас за продажба на масичка на веб страница специализирана за онлайн огласи, добила порака на Вибер од личност која се представила себе си како жена од Битола, а чие име и презиме и е познато на редакцијата. Здраво, не е продадено, нема дефекти. Денес ја објавив, нова е, ја продавам за тоа што ми е голема за просторот. Во нов стан нова ја купив. Можеме ли да направиме онлайн трансакција преку брза пошта? Ке се договорам, преку неа ќе добиете пари на картичката и после тоа курирот ќе ве сконтактира и ќе го вчита товарот. Не можев да одолеам и се пријавив. Навистина ми треба. Потоа Скопјанката добила линк, којот како го кликнала и се отворил формулар во кој се барале лични податоци, број на платежна картичка па дури и салдо на нејзината сметка. Конверзацијата продолжила. Не ми е јасно како функционира ова. Курир доаѓа ги носи парите, а ние ви ја предаваме масата. Следете ја врската, внесете податоци, примајте плаќање од мене на картицата. На која банка сте? Мора да се внесат податоци салдо за да се потврди и провери картичката. За да се прими плаќањето, ова ми се случи. Веќе ја завршив уплатата. Потврдете ја уплатата. Чекам. Не внесувам податоци никаде. Единствено лично. По ова, другата страна го избришала линкот и конверзацијата завршила. По проверката преку Вибер, Скопјанката открила дека телефонскиот број е од Украина, пошто се јавила во полиција и го пријавила случајот. Интернет измамите земаат замав, а мало невнимание или недоволна информатичка едукација може да ги остави граѓаните без нивните пари. Во последниве години, кај нас, но и во другите држави, честа појава е креирање на лажни профили и групи на социјалните мрежи, кои под изговор дека организираат наградни игри, доделуваат награди и вредностни ваучери и слично, собираат лични податоци од граѓани, кои нивните лични документи и банкарски сметки ги споделуваат со креаторите на горе наведените групи кои потоа се злоупотребуваат. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да бидат внимателни при користењето на социјалните мрежи и никако да не наседнуваат на вакви лажни наградни игри и во никој случај да не испраќаат лични податоци преку социјалните мрежи, затоа што на тој начин можат да станат жртва на измамниците. Пред 7 години, во времето на председателската кампања во САД, Македонија стана позната во светот по тоа што млади луѓе, претежно од Велес, креираа лажни сајтови кои личаа на сајтовите на светски познатите медиуми, на кои објавуваа лажни вести во корист на поранешниот американски председател Доналд Трамп и преку огромниот број посети на тие сајтови успеаа да заработат огромни пари. Тогаш и првиот човек на Фейсбук, Марк Цукерберг, и тогашната кандидатка за председател на САД, Хилари Клинтон, ги нарекоа овие момчиња измамници, кои влијаеле на председателската трка и на нечесен начин се збогатиле.